Продолжува ова изборна вечер, односно сумирањето на резултатите од овој прв круг, нели од локалните избори. Јас сум Наум Стилковски, ќе продолжам вечерва да бидам со вас во очекување на нови и свежи информации од политичките партии, од Државната изборна комисија, но секако и од оние наблюдувачки мисии, доколку ги има, екипите на телевизија Нова се на терен, со секое нивно јавување ќе ги вклучуваме. Со мене во студио, секако, имаме и нови гости, тука се Љупчо Палевски, Јагим Јонус, верувам дека нема потреба од поголемо представување. И вие се знаете, и публиката ве знае. Ајде, за почеток, едно ваше видување како мина изборниот ден и воопшто изборниот процес. Па добро, изборниот процес, од тебе. Или денот, процесот е чуден. Јас мам се бев збунет од разликите во ставовите на генералниот секретар на СДС, каде што изборите беа уште во 20.00 оценети како беспрекорни. Додека министерот за внатрешни работи наброи добра цифра на поднесени кривични пријави околу изборни прекршувања и еден куп прекини и продолжување на гласови, на гласање. По мене тоа малце ми е чудно, бидејќи временски беше неполн час разлика од два различни ставови за една иста работа, а тоа е изборниот процес денес. А се работи за, значи, па, 40, ВВР во моментот го предводи предходниот генерален секретар. Да, а сега... Оливер Спасовски, да. Да, и сега е подпредседател. Така. Он пресот и ставот беше како министер за внатрешни работи, како најодговорен во хиерархијата во министерството одговорно за регуларни избори. Значи, од 45 или може би 50 кривични пријави за прекршување по изборниот законник, неколку прекини, исто десетици се, прекини на гласање, фотографирање ливчиња, вакви возови, вишак ливчиња и така натаму, се само не се регуларни избори или не се добро организирани избори. Така, на тоа нешто посочија и од ВМРО ДПМН? Јас сум веќе вечерва по трет пат на телевизија, од три различни телевизии доаѓам и повторувам една иста работа. Така би го започнал мојот став и моето после јавно образложување, тоа е многу арно, не е на арно. Со оглед на тоа дека помина изборите, онака како што и помина денеска, без некакви спектакуларни инциденти од брутален карактер. Ако 2008, така и нема убиство. И овој индикативно е токму тоа што помина се некако помирно него вообичаено. Тоа е мојата кратка анализа. Во однос на декември? Во однос на декември мање више овој. Кои беа боли, мислам, по тебе? Овие се боли од аспект на мирнотија. Значи немаше сепак ниту галама, немаше джева, немаше... У декември немаше 50 кривични пријави. Во ред. Меѓутоа, и тоа се податоци кои што јас како обичен смртник секако не ги располагам. Располагањето на конкретни цифри може да ги има само човек кој што е во директна и непосредна врска со... Не, на пресообшти министерот. Во ред. У 8.30. 50 пријави за... Во 50 пријави за нерегуларности се, ама баш ништо во споредба со оно што порано го имало по 200, по 300 и така натаму. Е, сега оно што мене ме симптоматично ме иритира и ме носи во едни водине размислување е следново. Дали однапред сме влезени во нешто што е добро испазарено? Дали однапред сме влезени во нешто што однапред се знаело дека така треба да биде и крај? И дали уствари ова беше како во бокс аматерскиот, нели има три рунди, три пати по три минути. И се у првата рунда луѓето си ги мерат тактиките, се гледат у очи, се опипаваат и така натаму, за да главните нокаути, нокдауни и кршење вилици доаѓаат во втората и третата рунда. Не знам што е тоа што ме тера да размислувам како обичен смртник. Значи не треба посебна аналитика да се предвиди дека местата каде што остануваат отворени за втор круг се уствари местата
кои ќе следат во таа баш втора и трета рунда. Зашто така размислувам? Причината е многу едноставна. По вертикала, високата власт или она законодавната, владина, собраниска и така натаму по хиерархиска вертикална линија, не може да функционира доколку теренот не е соодветен. Значи, имаме еден втор процес, процес кој што е во втора фаза, а процесот се вика деинсталација на претходната власт. Со оглед на тоа дека претходната власт со својата имбибираност, тоа е медицински израз, што подразбира влезен во сите можни клетки, со оглед на тоа дека претходната власт со својата имбибираност во сите можни клетки на општеството создаде амбиент на апсолутен тоталитаризам, деинсталацијата ќе трае. Е сега, деинсталацијата ќе има неколку своји фази, по моје лично видување. Првата фаза е ова административна, легална, легитимна и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, на една таква власт, која е наречена тоталитаристичка, која ги контролира сите сегменти, спори, сите дури и најмали клетки на обштеството, да се искорени, да се смени, да се создаден поинаков амбиент, туку така мирно, не верувам дека ќе заврши. Дај Боже да грешам, но причината е многу едноставна. Таква една власт создаде премногу локални моќници, премногу локални иницијатори на бизниси кои што фантастично функционираат или кои си започнати не завршени. Ние имаме овдека една неверојатно, значи може би се повторувам веќе и на други места, али тоа е мојот став на крајот на краиштата. Имаме една небулозена дефиниција на тоа што е власт, што е управа. Ова е многу повеќе битка за власт, отколку што е битка за инсталирање на некаква управа која ќе функционира на локално ниво и ќе ги тера по некаква консеквенца решавањето на проблемите на локално ниво. На локално ниво која се решаваат проблеми, небитно е, барем по мене, како еден човек со едно либерално и отворена мисла, и отворено гледање на нештата, дали ВМРовец ќе биде човекот што е инженер и што го прави патот или ќе биде од ДУИ или од СДС. Проблемот е власта. Ние не инсталираме нова управа, туку власт. За секунда ќе ве прекинам, да? Мора да најавам дека за кратко време, не сега, да знаат гледачите, за кратко време ќе имаат обраќање 20-та председатели на најголемите политички партии, Никола Груевски, потоа и Зоран Заев, секој од својот штаб, така што посочувам може да бидеме прекинати. Може да бидеме прекинати. Во ред, значи, го имам слушнато од вас дури и пред месец и половина бевте гостин во моја емисија. Да, сме да ти упадна малце конекција. Може, да, јас... Види, само да завршам мислата, пошто ќе ме... Добро, добро. Ќе ме изгубиш. Полчо, овака. Ние овде имаме битка на едно сосема поинакво ниво, отколку што имаме битка за освојување на контрола на локална самоуправа. Да, ајде, врати се назад во реториката. Ние имаме кампања во која што за потреба на локални избори некој искача и го спомнува Смилковско езеро, го спомнува ова. Ова е мерење по културенизарски најдам. Да, на генитали. Не, ова е мерење на нешто, на величина на уши измеѓу две партии во овој момент, кои ќе резултира, барем по моето мислење и молам Бога да не сум во право, со допрва неубави сцени. Тоа допрва ќе биде брзо, само да те коригирам. Не е деинсталирање, него реинсталирање, бидејќи квалитетот на замената после декември месец, или ајде да кажам, после мај, кога се формираше оваа влада, која организира овакви избори, е реинсталирање, не деинсталирање. Деинсталирање значи дека дури и албанските политички партии, и македонските, имаат сосема други вредности, политики и стандарди. А ја колку што видов за овие 120 дена, мислам дека се и паднати стандардите. И одбиго одма у старта стандардот албанска страна. А после ќе ти кажам зашто. Поне, таму е бетер, катастрофа. Тоа е небулоза. Пази, без албанците
не ВМРО, на албански не блок, политика, не... бидејќи е многу различна. Блок, пази, многу е различна. Без албанците, нито една, ни свадба, ни погреб у Македонија. Чекај, системот е тој, ама околу деинсталирање и реинсталирање, субјективен си. Едниот е стален играч. Не. Ова е... Едниот е Кичанович цело време, друго е све лево криво. Кичанович ви остаре, дуи и мора со фал сеа да добие некакви општини за да идеалот вас звучака преживее. Тоа е дуи. Инаку, села е многу порадикален и од најлошиот командант на УЧК, а не е УЧК, села е доктор од Струга. Значи, да се вратиме назад. Ова е реинсталирање, албанската политичка страна или блок се занимава со едни прашања, македонската со сосема други, а заедно коалицират во една единствена влада и тоа во најдобар, вака ја бирам збор да кажам, тоа е какафонија политичка. И тука завршувам околу стандардите. Меѓутоа, корекцијата дека не е деинсталирање, него реинсталирање на власт. Дуи не може да биде деинсталиран кога беше во коалиција со ВМРО, сега е со СДС. Која деинсталација? Донал Трамп да дојде у Македонија и да прави нова власт без албанска страна? Добро, ама кажи реинсталација, кажи не деинсталација. Деинсталација на една власт. Која? По своја? Која е една? Дуи си и понатаму власт. Молим лепо. Значи, не е деинсталација. СДСМ не скокаше по ДУИ, скокаше по ВМРО. Значи, реинсталацијата е го менјаш ДПМН со СДСМ. Тоа е реинсталација. Тоа е твое видување. Не е моје видување, тоа е факт кој ДУИ е мандатар. Ако кандидат за градоначалник, кој што бил во Титово, повторно е поставен од истата... Имаме и аргументи, меѓутоа, неќе да ги види аргументи. Каде беше Зоран Заев по мандат? Вие ја водите, водите на друго тркало. Тркало тоа е следно, дека кај албанскиот политички блок нема доволно сила политичка да се замени, еве не викам криминалци, бидејќи не се докажа, да се замени таа генерација на политичари која 12 години дава слаби резултати. Што би направил ти? Јас? Како јас што би направил? Види, прво, албанците во било која констелација на власт... Нема јас што да правам, констатираме, состојби, дебатираме, како тоа ја и тике правиме. Море, затоа сме викали као аналитичари. Пази, албанците се неизбежни ко смрт у било каква констелација. А македонците, ја те прашам? Е, одговорот е тука. Значи, не, ја прашање просто. Дозволи, феноменот и синонимот за Македонија, кој беше до сега? Грујо. Финтата беше Грујо да падне, не Алиахмети да падне. Бранко беше. Љупчо беше синоним за Македонија. После они двајца го измислија Македонија, инсталира, да немаше Аселен Или, феномен на лидер кој дигаше рака, цела Македонија зад него дојде. Љупчо, не го спомнувај. Овде преме мовет за една сосема друга работа. Реинсталирање што подразбира, по мене. Е, тука се слагам можем, за реинсталирање. Да, може би грешам или... Реинсталација значи можеш. Нова албанска партија, нова македонска, прават нова политика. Не може стара да која Заев ја убил од клјукање на Алсат, на македонски телевизии секаде, дека се лопови, дека заедно краделе, одговорно заедно и потоа не само за постизборна коалиција во однос на декември, него за овие локални избори направија предизборна коалиција. Мислам дека си јанглаш, еве зашто си јанглаш. Ајде, во кој дел? Да образложам зашто си јанглаш. Прво, ако веќе и самиот го дефинира дека постојат две страни, кампус албански, кампус македонски. Тоа функционира тебе не те време. Интересира кој од албанскиот кампус представува учесник во власта. Но, зашто? Знаеш зашто? За да можам јас да изгледам ефикасна политика, ги кој за да можам јас да реализирам кај на моите гласачи. Добро. Да реализирам ефикасна политика да испорачам. Океј. Многу ми е битен партнерот без кого заради Бадинтер и други причини. Добро. Мораме заеднички да изградиме некаква владина политика. Пеки, не ти бендисува кампусот никого од албанците, што правиме? Доколку можам сам да направам? А не можеш? А ако не можам, немам бројка, ќе распишам нови избори. Избори за? За истата работа. Ќе бидеш повторно принуден да правиш коалиција со албанци? Е, па се, нели се надминува етничкиот концепт на партиите? Не може, не може. Тоа, се наменува, тоа, како, не може, не може. Идеја, не може. Како што се тоа може да му го причеш на некој друг. Тоа не е тоа на Заев. Не, тоа моја, јас тоа го кажувам. Тоа на Заев кажи, мога и на Али Ахмети. Они водат една вулгарна политика на пазарење. Значи, они немаат заеднички интерес политички, па да направат некаква коалиција и да стварат некакви нови политики и вредности, каде што ќе се надмине овој проблем, што го кажа Аги.
него имаме само пазар од општина до општина или од изборна единица до изборна единица. Тука политички интерес не постои. Апсолутно. Тоа се слагам со вас. Јас тврдам дека од овие избори најодговорно од овие избори последица ќе биде војната. И тоа многу проста. Многу е проста. Еве сега го аргументот. Малце по-тешки зборови, ајде да ги не, војна, ајде да кажам, конфликт имаме, сериозен системски конфликт имаме. Добро. Како резултат на овие избори. Зашто? Во Арачиново. Ова не е волја на гласачите на Арачиново. Точно чија знаеме. Чија волја е? Па кандидатот не е здес, точно знаеме. Чива сопруга е, каква сопруга и така натаму. Супер, нивни избор, не спорам. Гласа ли арачиновци? Јас тврдам дека не гласа. Во Арачиново никогаш немало регуларно и сериозно демократско гласање. Ние македонците, наместо да им помогнемо Арачиново да може тоа село, град, општина, уствари, се извинувам, не е село, општина, да регулира, да ужива некаква минимум локална демократија, да се избираат градоначалник, секогаш Арачиново, од, па дури 2001 беше и сцена на воени действија, е полигон за политичка манипулација, етно манипулација, дежурно. И денеска е повторно употребено, повторно ќе биде употребено и на евентуалните предвремени избори и така натаму. Влетување на ЛСДМ, како што е нарекуваат, на албански изговорена, во меѓу албанците, без никаква конкретна понуда, како тоа ние заедно ќе живееме, едно општество за сите, тоа значи градење на македонска нација. Современ концепт држава-нација. Со што тоа ја нигде не чув Заев дека подготвил материјали за такво понашање и иду Арачиново и вика едно општество за сите. Кого за ебаја? Извинувам, морам да ти влезам во спа. Повели, повели. Иде го, Агим, че се знаеме 100 години. Тачно бе, Агим. Тито не успеа југословенска нација да направи, ти ми збориш тука нација. Ја е правам или Заев? Не, прочете. Се извинувам. Која прави? Заев или ја? Кој Заев? Заев прави само граѓанско општество. Јонус, на како го правиш? Јонус Палески, одиме во штабот на ВМРО да помене. Ајде. Да се заблагодарам на сите оние кои денес излегоа и гласаа во Република Македонија. Посебна благодарност сакам да изразам кон сите граѓани кои го поддржаа ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Особена благодарност до активистите на партијата, кои неуморно работеа во изминатите недели и месеци. Првиот круг од локалните избори помина во недемократска атмосфера и беа креирани нефер услови во кои што се одвиваше изборната кампања. Во предизборието имаше физички пресметки, убиство, закани, притисоци. Од официјални државни органи имаше закани врз нашите кандидати за градоначалници. Се креираше атмосфера на страв и заплашувања со која се трудеа да влијат на луѓето и нивната демотивираност. Полицијата беше главен заштитник и поддржуваше нови активности и таа беше ставена во партиска функција. Од многу страни добивме информации за огромен број обиди за директен подкуп на гласачи. Секако, продолжи и црната кампања, а скоро и да немаше ден да нема неоснована кривична пријава за некој наш кандидат за градоначалник или актуелен градоначалник. Денешниот изборен ден помина со бројни нерегуларности и кршење на изборниот законник. Беше забележано узурпирање на државните ресурси. Се вршеше притисок. Имавме информација од многу места за подкупување на гласачи во сиот изминат период, а граѓани организирано се превезуваа на гласачките места. Има сериозни индиции и за манипулација со гласачките лифчиња. Па така на повеќе места се појавуваат гласачки лифчиња од други општини, што отвора сомнеш за организирана кражба на гласови. Дури и медиуми објавуваа однапред за окружени гласачки лифчиња, кои се дел од официјалниот изборен процес. За прв пат во историјата на Македонија, полициски джипови кружеа со партиски симпатизери на СДСМ во истите автомобили.
Сето ова имаше своје влијание на изборниот резултат. И овие нешта допринесува за воство или некаде за победа на СДСМ во повеќе општини. За сите нерегуларности, ВМРО-ДПМН ќе поднесе представки и жалби до соодветните органи. Изборите не се завршени, а ВМРО е голема партија, со голем број на симпатизери, поддржувачи и партиски членови. По завршување на изборите, ќе следи анализа на изборите, ќе се изанализираат сите аспекти на денешните резултати, со цел да се утврди покрај сите масовни нерегуларности. Што друго од наша страна беше недоволно добро или погрешно направено, заради што не добивме подобар резултат на овие избори. Јас како председател на партијата, секако имам највисока одговорност за изборните резултати, што и преходно во моите јавни настапи го кажав. За сето тоа, за причините, за резултатите и идниот правец, ќе се дискутира во периодот веднаш по завршување на изборите. Ви благодарам. Што туку го искоментира сето тоа? Кажав што имам во врска со тоа. По завршување на изборите ќе се изврши анализа и онака како што кажав. Благодарам. Еве не повторно во студиото во очекување за следни вклучувања во другите политички, во штабовите на политичките партии и евентуално вклучување пред владата на Република Македонија. Го видовме лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, каде што се заблагодари на гласачите, посочи на низа неправилности, зашто посочи дека ќе достави представки и жалби до релевантните институции и најави анализа за изборните резултати и посочи на највисока одговорност кај себе. Да продолжиме со она што каде што застанавме, може ли да... Во избори. Процесот, така. Само немој да ко Васко да ми манипулираш, во смисол, јас не се повикав дека јас ќе градам таа нација или не знам кој, него прашањето, на кое очекував да еш одгоре, која е политиката... Која е политиката ЛСДМ во Арачино, околу која... Ајде сега ја вака да прашам. Ако се збореше, ако веќе го фатив Арачино за пријат... А не дал сум ја титул. Ево, однак ти одгоре. Ти имаш огромна маса население, остави го Арачино на страна. Се оградувам од било какви коментари во врска со Арачиново. Молам. Значи, се оградувам од било какви коментари во врска со Арачиново, затоа што за Арачиново може да зборуваат само луѓе од Арачиново. Јас не сум од Арачиново. Не, не, не мислам за состојба во Арачиново. Која е политичката платформа? Околу која гравитира? Ако ова платформа не очерува, ова платформа уше пред парламентарните избори. Која е платформата пред парламентаризација во Арачиново? Тоа ли беше платформа? Чекаме, знам дека во МРСК телевизија ли дозволите ми кажам? Не, бе, бе, Иво. Чекай, чекай, те молам. Не сме очера, ни ти, ни ти, ни ја. Значи, као прво. Платформата за која што сите се фаќа за парламентарните избори, никој више не ја спомнува. Кога збориме за платформа, зашто сите рипаат на тоа дека тоа е таа фамозна тиранска платформа? И па фала Богу, везе, кажа чека, тиранска, кај да знам дечко, која платформа? Чека, оно одма во МРСК телевизија. Не, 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 се, ало, полако, полако. Значи, што правиме се? Платформа, како платформа, зависи од дефинираноста сходно диоптерот со кој што ја посматраш. Во моментов имаме локални избори, темата на разговор се локалните избори, платформата на ЛСДМ по твое или Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на македонски, кој едноставно искочи со теза дека сака да направи некакви еволутивно прогресивни рамки во Македонија за еволутивно прогресивни, ни еден од СДС не кажал дека ние тераме еволутивно прогресивна политика со албанците. Тоа ти ја кажуваш. Добиеш одговор на ова. Значи, не е прашање, само корекција. Тоа подразбираше тоа како прво, корекција ти е, друже, не е прашање. Прифаќам. Тоа не го каже Леон. Прифаќам. Што правиме сега? Платформата за нова димензија на обществен амбиент
во оваа држава подразбираше дефинитивно елиминирање на стегите, на прангите, кои што од банален карактер создаваа конфликти во оваа држава долг период. Што значи? Етно, префикс... Не, не, прамо... јас ми ги прангите не ги знам. Кажи ми. Ти мене будало не правиш. Не, само сакам да бидеме прецизни, бидејќи ова не правиме дома. Кои се пранги? Има камери, треба на луѓето да им кажеш пранги. До толку повеќе. Пранга е турцизам. Не, зборот, значи кои се прангите во обществото што правиме проблем? Антагонизмите базирани врз различностите од етнички, верски и било каков друг карактер кој не соодветствува со борбата и инсталацијата на современа Република Македонија. Се извинувам, гости, се вклучуваме во штабот на СДСМ. Тези ја донесува Македонија до Кешавдо. Ајде да видиме што има да порачаат од штабот на СДСМ, ве молам. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, ви благодарам за одважноста на овој важен ден за демократијата на Република Македонија. Ви ја честитам победата. Вам на сите граѓани на Република Македонија, победа со која Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата ќе ги заокружат промените во Република Македонија. Овој ден е празник за демократијата и пример за мирно, слободно и достоинствено изразување на правото на глас на секој граѓани на Република Македонија. Вака изгледа Македонија, кога се гласа без притисоци, слободно и демократски. Социјалдемократскиот сојуз, заедно со неговите коалициони партнери, победи во повеќе од 40 општини во Република Македонија, а извесна е победата скоро во сите 50 општини во Република Македонија. Сакам да искористам оваа прилика да изразам благодарноста до сите граѓани на Република Македонија, до сите политички партии кои учествуваа во овој изборен процес, до сите институции кои овозможија слободни и демократски избори, до сите членови и симпатизери на Социјалдемократскиот сојуз и на нашите коалициони партнери. Благодарение на вашиот ангажман, Македонија се гордее со овој величествен демократски ден. Од овој момент ве повикувам сите заедно, после 30 минути да се најдеме пред владата на Република Македонија. Македонија ќе ви се обрати председателот на Социјалдемократскиот сојуз и премиерот на владата на Република Македонија Зоран Заев. Но протој чин. Меѓутоа ве молам пред да заминеме пред владата на Република Македонија, дозволете ми
да ви го представам и да ве запознам. Со ликот кој што го знаете сите многу добро. Идниот градник на градот Скопје, нашиот другар Петре Шилагов. Почитувани граѓани, е стварно зборот е збор. Ви ветив, Скопје нема да биде ВМРовски град. Од вечерва Скопје го враќаме на граѓаните. Останатите општини ширум земјата, од вечерва ги враќаме на граѓаните на Република Македонија. Скопје, градот убав, повторно се раѓа, а Македонија тргнува со огромни чекори напред. Ова е голема победа за Скопје. Во првиот круг освоивме 3 од 10 скопски општини, а не загубивме во ниту една. Во Бутел, Кисела вода, Ѓорче и Гази Баба сме во водство, а најголема награда од цела Македонија е победата во главниот град, да ја дочекаме на 2 недели од прегласувањето, како кога влегуваме со оваа голема радост. Луѓето од Скопје, граѓаните на Скопје, граѓаните на цела Македонија ни дадоа дознаење дека е доста од досегашното владеење на ВМРО-ДПМН. Иако можеме да се надеваме на победа и во првиот круг во Скопје, резултатите се уште не се јасни до крај. Но, ова во секој случај е голема победа за Скопје и за Македонија. Без разлика дали е дефинитивна победата во првиот круг или не. Почитувани граѓани, ви благодарам на сите за мирниот, демократски и достоинствен изборен ден. Сите граѓани на Македонија се победници. Вечерва победи Скопје, победи цела Македонија. Доаѓа животот за сите. Благодарам, повелете со прашање. Се гледаме пред влада за 20 на минути. Еве не повторно во студиото, туку што заврши пресконференцијата во СДСМ, каде што Миле Зечевиќ посочи дека, како што рече, со овие избори ќе се заокружат промените во Република Македонија, дека денот бил празник за демократијата и мирно изразената волја на граѓаните и посочи дека вака изгледа Македонија кога се гласа мирно и без притисоци, што е суштинска спротиставеност на оно што го слушнавме од ВМРО-ДПМН. Од кандидатот на СДСМ за градоначалник на град Скопје, Петре Шилегов, дознавме дека 3 општини СДСМ освоила во првиот круг и најава за нови победи. Да, дека водат во останатите. Еве, тоа беше сумирано од пресконференцијата. Добро, не се такви слободни и демократски, тоа Оливер Спасовски го наброја таксативно, а нешто спомна и опозицијата. Утрешниот ден е ден за жалби, поплаки и така натаму. Ќе видиме дали има или нема правно формално жалби. Има уште две недели до, нели? Не, имаме и за ова гласање имаш право на рок за жалби. Абсолютно. Има во кои сите овие тврдења се изнесуваат и се поднесува жалба. Така. Постапка си. Каде застанавме со анализата на денот? Зборевме за, како беше, деинсталација или реинсталација? Зборевме тоа го решивме за контролата. И платформата на ЛСДМ за албанците. Која е таа политика, за градење, нели, на која ги
брзо албанците за да се дадат. И сега слушнахме како Скопје и Македонија ќе оделе напред. Добра, тоа беше еуфорија од избор. Так. Значи, ајде вака прво. Оставите човек да се доискаже, па после коментирајте. Не, ја само подсетам. Вама роскаме, значи, како рече, како е телевизијата. Маса незадоволство, олицетворено во социјално незадоволен народ, во социјално незгрижен народ, во народ кој што едва е спаја, не први со први, него први со четврти и така натаму. Со текот на времето, консеквентно го промени начинот на размислување. Инсталациите на политики од етно-национал-романтистички карактер ги презасити луѓето. Првата опција која што некој ја понуди како еден модус вивенди кој е можен, е понудата на Зоран Заев. Што вели таа? Ајде, видам. Ако таа понуда не се дефинира како платформа, која што нема одма да скокате и да викате тиранска, него е обична политичка платформа. И политиката има платформа, и зато сека политичка платформа. Елементарна политичка платформа. Шиве. Вели вака. Шиве. Ние сме... Шиве. Не знам, види. Знаеш ли кај е најстрашната работа? Најстрашната работа е во тоа што за да нешто се изнесе како конкретен податок од потежок, значи субстракт, тој треба се подкрепи и со доказ. Живееме во време во кое што секој еден што ќе подкрепи со доказ нешто има храброст да го изнесе. Не, зова не ни треба. Јас не сум ни полицаец, ни разузнавач, ни агент на ЦИА. Ама не, не. Ја кажам својата собствена аналитика. Вака се, почнуваш дека Заев... А ти инквизиторски се понашаш, пуштеш не бе, ама не може сега. Платформата е на 4 албански политички партии. Многу легитимно. Не може да биде на Зоран Заев. Пред малку ти во експликацијата кажа дека Зоран Заев понуди. Не, Зоран Заев припати и ако се сеќаваш, подписи за мандат, каде ги доби? Географски. Дали каде ги доби? Так красни господин мало слушали. Подписите за та, како прифаќање на нова политика која нема проблем и со платформата, знаеш, ги доби во 12 никој... сат на вечер во Мала Речица. Е, и го соопшти. Не, си ја заборавил, имаш и изјава пред седиштето на... Не, тоа беше официјална изјава, тоа не е дека еве вечерва. Да. Ама изјава во смисол дека ги добил мандат према тоа, да прави влада. Да не ја наведуваме дискусија во друг правец. Не, само е ова... Затоа што ќе влеземе во замки... Само е ова што... мало полирање, за да биде бен појасно. Ајде, одлично. Идеме од почеток, сакаш. Не мора, продиш. Значи, единствениот човек на крајот на краиштата, ајде да го преформулираме, кој што имаше доблест да увиди дека единствениот начин за спас на иднината на оваа држава за мандат. Е, да, значи, е поинаков принцип и пристап кон размислувањето за политичката стварност во Република Македонија. Точно. Што се случува? Што ако одевме до крај? Како? Значи, нито ја ги представувам албанците у моментов, нити ти македонците. Да, да, ние сме тука аналитика. Дискутирам. Добро, добро, само дефинирај до крај шо е. Дефинирај. Ако одиме до крај шо е тоа? Полчо. Боја зема ли ме да ме фарбаш? Чекај полека. Не, те фарбам, бе, види го, зашто те беа те фарбам? Геро. Сега, дозволи ми да ти објаснам нешто. Значи, единствениот човек, кој што... Зашто ти мислиш дека е Заев глуп? Мислиш дека без дозвола на меѓународната заедница и факторите кои нас не водат... Не, бе, не мислам дека е глуп. Е, молим те, према тоа, да сум ја глуп, мислиш? Не, бе. Слушай, прво, единствениот модел кој му е потребен на овој регион во актуелниот момент, зборувам за актуелниот момент, статус презент, е моделов кој што функционира оваков каков што функционира. Тој не е идеален. Има. Апсолутно е далеко од идеален. Но, постои еден сегмент во целата таа геослика, која се вика составање на коцкици, пазлс. Да, бе. Во овој историски момент, во процес, локално геополитички, зборувам за локално геополитички. Регионален, процес, кажа, регионален. Западен Балкан, има да, значи, ние сме овакви потребни какви што сме. Не. Не, молим? Не. Имаш храброст да промениш ситуацијата? Да. А? Да. Бујрум? Па
Па не можам. Ама тоа е Дон Кихотовска работа. Ти мене ме праша дали имам храброст, ти викам да, а повели викам не можам да имам шанса. Моли лепо. Онда ние што правиме? Ама за разлика од тебе јас сум прецизен, ти мене многу си ме екстензивен. Не, не, ти само ме навлекуваш да ти кажам работи кои што треба сам ги знам. Меѓутоа ја не сум палчо, зашто? За да не збори така бе да си. Пази, те молам, пази. Не сум палчо. Па молим те, пази, не сум ја ни геро. Значи за да изнесеш нешто од експлицитен карактер, те молам, за да изнесеш некакви работи од експлицитен карактер во јавноста, која слуша, која следи и анализира, не ја подценува и јавноста. Нас не гледат поред 100, условно речено, будали и 100 паметни луѓе. Према тоа. Тие сто паметни луѓе ќе речат, што тресе оја нема доказ дека е така, или тоа што го изнесува, те молам, тоа што го изнесува... Побара еден доказ? Побара еден доказ. Сам би објаснуваш 15 минути. Ајде, во тој случај е вака. Доказ за шо бараш? Чекайте се малце, збориме за... Па те гледам ја. Чекайте се малце, зборите за геостратегија. Не бе, ја не зборам, он збори... Западен Балкан, а зборите за локални избори и за... Тамо ме однесе Агим. Јас да се вратам на почеток. Која е политичката платформа на ЛСДМ? Со која е примамливо и нормално и природно и убаво албанците да почнат да членуваат, да гласаат и да се борат заедно? Која е? Ја не ја знам, не е понудата, не сум ја видел. Прашање 1А, 1Б, 1СД. Немој за платформата. Платформата е нешто друго. Зборувам за... Ме прашуваш како аналитичар, како пријател, како агим или како шимтар? Како сите четири работи што ги наброи, бидејќи многу добро ти е позната политичката состојба. И сега те прашувам уште еднаш. После овој историјат што го имам, етнички историјат, нова територија, од тепање за знаме, за универзитет, па потоа имаш 2001-а, те прашувам денеска, која е политичката платформа или политика која ја нуди ЛСДМ на... Зашо викам ЛСДМ? Затоа што во Рачиновото е надпис. Него не е погрдно. Погрдно е нешто друго. Погрдно денес ги викаат СДСМШ. Ја тоа не го викам, не го викам кој што е напишано. Која е политиката која нуди на албанецот, кај да е, го тргаме Рачиново. Му нуди реална политика кај што он себе си се препознава дека ќе се реализира себе си и својот интерес. Не ја гледам, тоа те прашав, шести пут ти објаснам. Не, не, види, можеш... Ако имаш, пути, кажи ми ја, дали ја знаеш? Не навредува тоа што го спомнеш дека шест пути го прашуваш, а ја као овде глупка овца не знам да ти одговорам. Не, не, така, не сакаш да веднаш, не, не сакам, значи, пази. Се плашиш да одговориш? Не се плашам, човек. Прв пат некој ти дава нешто што го бараш. Тресам. Што дал бе он? Што сте барале, што дал? Што сте барале за ЛСДМ да ти даде? Дај до крај, биди прецизен, бе, гледаш како сум прецизен. А што не го дале, Дуи, Беса не може да го испорача, не може да се најде себе си таму. Алијанса... Момент. Навлекувањето на дискусија дека се е од бизнис карактер. Е вулгарно. Полесно кажем, све е вулгарно. Не, темо, политиката темо, е вулгаризирана. Не ме превоспитавај. Значи, не бе, тоа е мој став, не те превоспитавај. Навлекувањето да го пренасочиме разговорот во води кои што треба да откриваат сосема поинакви побуди. Не бе, се враќаме назад на Никола Груевски и Заев, ајде. Окей, ајде, да се вратиме, значи... Одлично, ЛСМ, Рачиново, први круг, топ, жена да е стакло, идеме дали. Да, но, трула даска сум за подметнување на тема. Идеме, се држиме на темата локални избори. На овие локални избори, луѓето кои што настапија во заедништво со СДСМ, или како ти милуваш да кажеш, ЛСДМ, го добиваат она што сметат дека им следува, а некој друг не им го дал. Тоа е нивото на политичка свест на која се размислува. Тоа е нивото кое ги задоволува потребите. Добро би едно, да, едно да кажеме што е тоа што дал. Едно, не две. Е, па, ќе видиме што ќе даде, бе, они се на власт тек, неколку, тек се 2 месеца. Колчо. Највулгарен пазар. Ајде да видиме. У корист на Централ Интелигенс. Тој департмент, Бундестаг. Па кој тоа е тоа што ти мене ме навлекуваш да го кажам, а еве ја го кажам. Еве ја го кажам. И што сега, ти си храбар и јас сум глуп, така? Не. Ај молим те. Не бе. Палчове. Ја тамо ништо не дужам, ти дужиш, затоа не смеш. Палчове, што дужам? Кому дужам? Па не знам, не, не. Докажи дека дужам. Тоа ај уште еднаш да се вратиме. Каде да се што нема политика, тука има вулгарно договарање, гласови, има конфликт.
Не мора да биде воен. Може да биде ваков или онаков. Еве го доказот. Ајде да видиме. Праше го Заев, кој е Хасан Кристина, не знае. Замката во која мене ме местиш. Ти го кажуваш кој ќе праша Зоран Заев, кој е Хасан Кристина, не знае. Дечко. Ало, Хасан Кристина ќе опрашаш кој е Зоран Заев, праше го, не знае. Вечерва ради ова што го кажав, киде да праша и ќе му кажат. Па ние како албанец кој е роден во Македонија до вчера не знам кој ќе то. И па да, затоа не си лидер и затоа не отиде да пазариш гласови. Дечко. Гласови се пазарат на друго ниво. И сега ајде поентата. Во етничките односи, нова држава. Добро. Секое шибицарење без политика конкретна. Секоја вулгарно пазарење за што и да е, за избори, за референдум, за добро. Не знам. Добро. Се враќа како бумеранг многу лошо бидејќи ги растураш темелот, го растураш нова држава. Ние веќе го јадеме бумерангот по глава одамна. Е, па, а дојдовме до моето, добро, значи не, не. Лошите работи ја ги кажав ти у финале. Ајде, па, повели. Не стеше мене ја да ги кажам, така? Еве ја ги кажав како македонец. Беше похрабар. Не бем како македонец сум растеретен да ги кажам. Не македонецот се растеретил и разговара со албанецот директно. Палчо. Значи не и дали имаше навреда? Не имаше. Дали беше конкретен разговор? Мене менталниот кој тус ми е многу добар за дискусија. Прво да се разбереме некои работи. Во оваа држава во која што непредвидените политички чекори кои го изненадуваат народот секое сабајле во вид на тој одлучил така и така декларативно на теренот рекол така и така, испаднало сосема нешто трето, се само маса на луѓе кои што се инструменти во, на центрите на моќ кои ја диктираат ситуацијата. За таква една работа, да се направи стручна анализа, за таква една работа се искочи експлицитно и се тврди дека ова е поради тоа, ти треба да одговараш законски, бе, пријателю мој. Јас доменот на моето... Зашто? Конкретно, зашто? Пази, вербалниот деликт... вербалниот деликт во Македонија укинат одамна, меѓутоа на едно сосема друго ниво, она псување ти на вреда ти е. Меѓутоа едно е ти да вреѓаш лично, а друго е да промовираш нацизам. Вака, полчо. Да помогнам бе, само помагам. Лекција ти одржам за нацизам. Па знам. И сега, значи, ако ти на петко му опцуеш мајка, тоа веќе не е вербално казниво. Но ако ти настапиш од позиција на, знаеш што, таа и таа вечер, ја ти гарантирам тебе дека беј лиги седнал на кафе, тој и тој и тој, и го рекол тој и тој и тој. Тој е разузнавање. Дискусија во размена на мислења многу лесно доаѓа до едно ниво на размена на информација од исклучиво разузнавачки карактер. Вечерва немаше така. Овде не седи со некој од Кушкундалево. Така е, бе. Према тоа, а тоа там многу добро го знаеш. Према тоа. Моле лепо. Па не, јас... не си ми јасен. Кижо ко Крагуевца, ти српски само морам се. Сете ли мој? Абе, ајде. Изволи, кажи го тоа што сакаш јас да го кажам. Не, нема тоа да го кажам. Јас имам политички став. А јас сега да ве прашам. Имам политички став и ти го... Како сето тоа објасни? Се изреализира, да изгледа вака на таблата? Имаш политички став, македонска нација ќе градиш. Не, бе, не може, бе, касно е за македонска нација, готово. Што тоа значи, ако ги толкуваме... Македонски народ има и тој треба да се заштити денес. Ако ги толкуваме зборовите на... Ја ќе ти помогнам да го заштитиш. Ама ти не ми даваш... Новинаров ја води. Памти, бе, имаш пенкало, запиши новинарове. Како сето тоа сега се изреализира за таблата да изгледа овака, како што изгледа сега, и при тоа да се упати една порака од СДСМ, дека сега евроатлантските интеграции, ова е чекор на евроатлантските интеграции кој што е завршен. Бидејќи он ти упадна у поставување прашање, со едно прашање два одговора. Прво, овие локални избори се одбиваат во првите 120 дена на Зоран Заев, во кои 120 дена? Што за закаснување? Со одлагање, бе, да. Парламент одложен. Дај, бе, биди прецизен со терминологија. Со закаснување. Абе, не се закаснети, се одложија со одлука у парламент. И... Со буџет кој беше празен во од. Абе, добро, се за причини правиме му, абе. Дај, поентата ти интересира или? Да, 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 али... Во 120 дена се направени многу системски промени. Значи, кажа, системски, битни. Како? Законот за јазик, како фи да е? Не го коментирам. Добар, лош, како фи да е? Се одлага за после избори. Дали е точно?
точно од причини кои се експлицитно објаснети. Од кого? Кои се тие причини? Од парламентот, од луѓето, релевантно, адекватно одговорни за тоа. А тоа значи дека по период, по време, по тајминг, па тоа е политика. Па добро, па и Селја, објасни му што е политика на Селја. Онако сака да намести нешто, ќе ти го намести уште од сега за 12 години унапред да се влече. И да продолжи. И тоа го знаеш добро. Многу добро. Добро, ајде без зараз. Идеме дај. Идеме дај. Палчо е крив или Агим? Не, Агим. Значи, освен одлагање на законот, имаш и неколку, да кажам, во делот на мултиетничка Македонија, неколку политички чекори од Зоран Заев, кои се неконвенционални во досегашната политичка пракса. Морам да бидам внимателен за да пройде разговорот. Ајде, видим. Пошто ме прекинуеш. Овие локални избори со овакви смешни резултати, пази, кажувам дека резултатите се смешни. Твој став? Да, па затоа ја го кажувам, не агим, се генерална проба за она што следи. А следи промена на име на државата Република Македонија. Обид ќе има, не да следи промена на име, него следи обид за промена на име, а овие локални избори и овој инженеринг кој е одлично направен, ова договорка, да кажам, политичка за овакви резултати, во кое, као 27-ми, идат курбан еден куп патриотски организации. Без никаков ефект, туку сосема обратно. Бенефит на Зоран Заев. Избори во кои никому не се јасни резултатите, на кој начин стигаат, како стигаат и така натаму, со се проценка на избори, све една голема договорка, во големата подготовка, обид за промена на име. На ДПМН му е бенефит од све ова, што Зоран Заев се нафатил да промени име. Не ние. На Заев му е бенефит што мора да е заврши агендата за да биде нормален политичар, бидејќи ова што го прави сега не е нормално по наши балкански стандарди. Во таа насока, да прашам, добили легитимитет после парламентарните избори? Па за да промениш име, денеска слушнав добил ветар у грб, тралала, не. Легитимитетот кој му недостасуваше заради поддршката во декември, со овој инженеринг денеска, веќе он го коригира и тоа како недостаток, за да влезеш у сериозна работа, као што е операција обид за промена на име. Така да, јавното мислење, депресијата у ВМРО се сето тоа, накратко, бидејќи започнавме со тиранската платформа или така наречена. Па нема, бегаат од платформа, бегаат кој доги нони. Таму, сосе Бугарија, сосе причеността, нели, на албанскиот блок, односно албанската... Зашто ме терате за инат да ви зборам? Бегате од вистината. Кој е? Шо побегнам? Ја од вистината. Морам да најавам, се извинувам, драги гости, почнува пресконференцијата на Државната изборна комисија, која што, како што ме јавуваат, ќе трае повеќе од еден час. Волни сте да останете да проследиме заедно и да искоментираме после тоа или сакате после да ве одјавам? Еден час ќе биде. Еден час ќе трае пресконференцијата. Значи, укратко, измешавме баби и жаби и бујрум. Добро бе, еве се дистанцираше ти од мојата теза. Не, не го, пази. Да, најди друг човек за местење. Немај ме. Ама како бе те местам, види го секој. Ја Васко Јефтов сум и тебе те местам. Не си Васко, ти си Палчо, уште полош.